Тука сме денес на оваа прва пресконференција да откриеме токму поради што ќе биде овој фестивал единствен и специфичен, поразличен од останатите. Време е да ги оставиме шпекулациите и сето она што во изминатите денови се обидуваа дел од медиумите да го протнат и да го дознаат во однос и на имињата на учесниците на фестивалот и сите останати детали околу истиот. Ова е прв прес на Интерфест и започнуваме еден музички настан кој ќе влезе во историја на Македонија како едно најголемо збиднување. Настан кој ќе трае 5 дена, приказна која започнува во главниот град во Скопје, петдневна забава, исполнета со многу гости од Македонија и од соседните земји, кој ќе овозможи културата, урбаниот начин на живеење и позитивните вибрации да го отргнат вниманието на луѓето од политиката и од работите што не разделуваат. Интерфест за нас представуваше еден голем предизвик, но за кратко време успеавме да собереме најдоброто од Македонија, најдоброто од целиот регион, над 50 изведувачи, петдневна програма, програма за сечи вкус, од хип-хоп, R&B, рок-н-рол, електронска музика и програма за најмладите која ќе се одржи од петиот ден од фестивалот. На 29 мај во Скопје ќе се случува нешто спектакуларно, нешто што до сега во овој град се нема случено. Овој фестивал, како што кажа Иван, ќе трае 5 дена и ќе имаме многу добра музика, не само од Македонија, туку и од регионот. Ќе се забавуваме сите тие 5 дена, ќе се дружиме и ќе слушаме одлична музика. Ова е листата од сите изведувачи на Интерфест. Секако нема да ги кажеме сега сите, меѓутоа ќе кажеме еден поголем дел од нив. Тамара Тодевска од Македонија, Ира Иштрафи од Косово, Масимо Савиќ, Хрватска, Атомско склониште од Хрватска, Дадо Топиќ, Хрватска, Party Breakers, кои ќе дојдат од Србија, Ван Гог, секако, Србија, Игор Џамбазов и Гуру Харе од Македонија, Гоце Сав, Македонија, Опча опасност од Хрватска, Марчело од Србија, PMG, Македонија, Дивље јагоде, Србија, IQ од Македонија, Земља грува, Србија, Кепуркат, Македонија, Елементал од Хрватска, Бени Нонстоп, Македонија, секако, Неверне бебе, Србија, Кербер, Србија, Визија од Македонија, Conquering Lion, Македонија, Bad Copy од Србија, Дани, Македонија, НБК и Твистер од Македонија, Кара од Македонија, Министерс Галери, Македонија, ДНК од Македонија, Кристина Арнаудова од Македонија, Севдах Бейби од Србија, Ки, Македонија, Outmind од Македонија, Викторија Лоба од Македонија, Теодора од Македонија, Ничим изазван, Србија, Агушеви оркестар од Македонија, Темпера од Македонија, Фолтин од Македонија, No Name Nation од Македонија. Има уште многу други, многу познати светски ѕвезди кои ќе настапат на овој Интерфест, меѓутоа сега нема сите да ги објавиме. Така, почетокот на фестивалот е закажан за на 29 мај во 19 часот и ќе трае 5 дена. Како што веќе објавивме, ќе се случува на две сцени во спортскиот центар Борис Трајковски. Едната сцена ќе биде во внатрешниот дел, а другата ќе биде надвор од салата. Сето тоа ќе биде со врвна техничка опрема за која оваа прилика ја носиме од странство. Специјална светлосни ефекти кои гарантираме дека ќе го осветлат буквално цело Скопје. Звук каков до сега не е чуен на овие простори. Скопје дефинитивно овие 5 дена ќе дише во ритмот на Ентерфест. И тоа за само 990 денари за петдневен влез на Ентерфест. Во овој момент, со почеток на оваа пресконференција, се започнува продажбата на билетите преку МК Тикетс, сите продажни места на МК Тикетс. Цените на пијалоците исто така ќе бидат повеќе од прифатливи од сите посетители и сето тоа ќе биде под силна организација од преку 1000 лица кои се грижат целото ова музичко случување да помине во најдобар ред. Очекуваме овие 5 дена фестивалот да го посетат преку 200.000 посетители од земјата и од регионот. И да се запишеме во фестивалската историја на Република Македонија како еден од најпосетените фестивали.